Граѓаните повеќе нема да имаат потреба да трчаат од институција до институција за да сменат каков било личен податок. Новиот национален регистар на население електронски ги прибавува точно и во реално време сите потребни податоци на физичките лица во земјава. Регистарот стартува од денеска и е за потребите на институциите при давање услуги. За еден месец ќе биде пуштен и националниот портал за е-услуги, преку кој граѓанинот ќе може да заврши одредена услуга од компјутер, а не преку шалтер. Најважната основна придобивка е поедноставувањето на административните и бирократски процедури за граѓаните. Се што досега беше синоним за досадни, долги, фрустрирачки редови и чекање, од следниот месец ќе почнува постепено, но постојано да биде заменето со неколку кликови преку порталот за електронски услуги и преку вашите компјутери и мобилни уреди. Секој лично ќе може да си ги провери податоците на порталот. Доколку забележи грешка, самиот портал ќе го упати до која институција треба да се обрати. Системот ги прибира датумот на раѓање, место на живење, матичен број, државјанство, но не етничка припадност и економски статус. Манчевски тврди дека ова не е замена за попис, туку само помошна алатка. При појавувањето на врата на анкетарот ќе ги повлекува основните податоци од Централниот регистр на население. Но тоа се само нашите основни податоци, тука немаме голем број на податоци со кои што се занимава пописот. Пример, немаме етничка припадност, но немаме и информација за приходи и друг тип на статистички операции кои што ќе се земат со пописот. Значи, ова е само помошен механизам. Од сублимираните податоци, досега регистрирани се околу 2,3 милиони граѓани родени и со активен престој во земјава. Инаку проектот за регистар е финансиран од Европската унија. Манчевски уверува дека податоците се заштитени и нема опасност од хакерски напади.